На барање од местото население на село Галичани, односно луѓето од местната заедница, до локалната самоуправа. Локалната самоуправа им излегува во пресрет на граѓаните на местна заедница Галичани за расчистување на одводен канал во должина некаде околу 200 метри, бидејќи овој канал не е исчистен повеќе години, така да локалната самоуправа со машинерија излегува во пресрет на граѓаните и го чисти овој одводен канал. Исто така, треба да се тампонира пат на излезот од Галичани спрема село Беровци, кој што ги поврзува селото Галичани и Беровци, и пристапни патишта до локалното земјиште, односно обработливото земјиште во село Галичани, така да им излеземе во пресрет на граѓаните на оваа местна заедница да можат подобро да имаат подобар пристап до обработливото земјиште, односно до нивните ниви. Исто така, има мовче во селото, кое што е една цевка од фи 800 милиметри, е скршена и населението не може добро да го поминува тој пат. Така да локалната самоуправа обезбеди цевки фи 800 милиметри во должина од 3 метри и тоа мовче ќе биде во деновиве, односно овие два-три дена ќе биде. Сите барања од местното население се примени во локалната самоуправа и, како што гледате, локалната самоуправа излегува во пресрет на местното население. Исто така, проектот за канализација на отпадни води во село Галичани е во завршна фаза и оваа година ќе биде реализиран, така да целото село Галичани ќе биде опфатено со тој проект и ќе биде изведена канализација за целото село, што ќе го опфаќа сите отпадни води.